Јагоди, малини, праски, цреши, сливи, како и јаткасто овошје се само дел од културите кои Бранко Атанасов долги години наназад ги одгледува на својата фарма во непосредна близина на Пиперево. Она што е важно е со сите овие овошје и јатки ги произведува органски, а поседува и сертификат дека се од органско потекло. Бранко вели дека за него производството на органска храна било голем предизвик за кој се одлучил во 2006 година по формирањето на Сдруженијето Органологистик, за да неколку години подоцна неговите површини со органска храна надминат над 4 декари. За нивно производство тој користи исклучиво достапни препарати на природна база, а голем дел од нив и самиот си ги подготвува. Значи, во органското производство веќе постојат достапни препарати на природна база кои што се соодветни за органското производство. Сите тие препарати кои што можат да се најдат во трговската мрежа се веќе исто така сертифицирани од соодветни куќи кои дават сертификат на самите препарати дека можат да се употребуваат во органското производство. Покрај тоа, значи фармерите користат и органски материја од домашно припрема како шталското ѓувре, компостирањето на зелените за зелената биомаса. Исто така се користи веќе и биохумус, значи ѓубриво од калифорнските црви. Во однос на заштитата веќе исто така има достапни препарати, но може фармерот да се направи и сам. Сите го знаат препаратот од коприва, од гавес, од камилица, од разни други растенија. Бранко вели дека производите кои тој ги нуди се исклучително еколошки, здрави и незагадени. Тој е задоволен од заработувачката и додава дека засега нема проблем со пласманот, имајќи во предвид дека органското производство во Македонија зафаќа многу мал процент, а од друга страна интересот кај граѓаните за конзумирање на органска храна е се поголем. Моментално тој своето производство го продава на продавници со здрава храна. Моите производи, особено јагодите и малините, ги пласирам во Скопје. Тоа е една задруга на потрошувачи на органска храна. Лани и ова година продолжуваме со соработката и одлично ни оди. Во моментов немаме проблем со пазарите, затоа што и на ниво на Македонија продукцијата на органската храна се уште не е така голема за да се појави пример хиперпродукција и да не се најде пласман. Од друга страна, заради самиот интерес на потрошувачите и побарувачката, има веќе недостаток, значи, на органска храна, така да воопшто не е проблем да се пласират, а има повисока цена. Процесот на преминување од конвенционален кон органски тип на производство е долг и е потребно да бидат исполнети неколку услови, но според Бранко најважниот чекор е желбата на самиот производител. Вели дека последните неколку години значително се зголемил бројот на органски производители, а тоа освен на свеста на земјоделците, се должи и на мерките со кои владата го подпомага оваа производство, како и 50% повисоката цена на органските производи.